Кражби на железо од пругите, каменување на возовите, за три години железницата осиромашена за 2,5 милиони евра. Толку се вкупните штети, материјалните и индиректните, што доведуваат до застој во работата. Сите тие кражби можат да допринесат, односно да настане голема трагедија, несакани последици. Затоа пак сакам да нагласам дека зависноста на безбедноста од кражбите е многу голема. Се краде се што може да се продаде, на ударе нафтата и стоката што се превезува со вагоните, кражбите не застануваат тука, од пругите исчезнува сигнализација, мрежа, бакар, железо и се се препродава. Штетите се огромни, но посериозен проблем е загрозувањето на безбедноста во сообраќајот. Од коло се крадат? Колосечен пример, метални делови, се ослабува системот на колосечната решетка. Може да дојде до катастрофи. Се крадат, рекоме преска, делови, пред малку делови од контактната мрежа, теговите. Исто така, катастрофа. Кражбите се зголемени, железницата ги засилила екипите на терен, несреките се присутни, дел поради невнимание, луѓето минуваат покрај спуштени рампи и диви премини, оному пак каде има проблеми со сигнализацијата, железницата ги правда со кражбите.